Денеска до јавното обвинителство за организиран криминал и корупција понесовме кривична пријава против Никола Груевски, Миле Јанекиевски и Коце Трајановски и други лица кои су директно инволвирани во криминални и коруптивни дејства во врска со парцелите на Водно. Кривични дела за кои што е поднесена пријавата се злосторничко здружување, перење на пари и злопотреба на службената положба и овластување. Како доказен материјал кон пријавата, покрај јавно презентираните аудио снимки, поднесовме и детална документација. Од документацијата произлегува дека Груевски и соработниците смислено ги откупиле парцелите по цена значително пониска од пазарната. Потоа, по налог на Никола Груевски, семенуваат генералниот урбанистички план и деталниот урбанистички план. Со сите превземени дејства, Груевски и соработниците се стекнале со противправна имотна корист од над 17 милиони евра. Закупувањето на овие парцели се сомневаме дека се користени пари добиени од казниви дела. За трансферот на овие средства се користени странски правни лица, регистрирани во земји каде што е дозволиво собствениците да се анонимни, а потоа истите имаат формирано трговски друштва во Македонија со значително висок основачки капитал во кеш. Јавните обвинители се должни да постапуваат согласно уставот и законите. Тие се должни, како доказ во постапката, да ги земат во предвид и јавно презентираните аудио снимки, како што всушност покажува и во установената пракса во Европскиот суд во Страсбур, за што укажуваме во пријавата. Благодарам, ако имате прашање, повеќе. Господин Манчевски завршија средбите во Брисел помеѓу делегациите на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Што се разговараше на овие средби, што се разговарало, тоест на овие средби има можеби приближување на ставовите во однос на денување на политичката ветрија. За разлика од медиумските мегафони на ДПМНЕ, кои што лажно ја информираат јавноста, ние ќе останеме принципиелно на постигнатиот договор во Брисел. А тоа е во оваа фаза, кога е прерано било што се коментира, да не наштетуваме на разговорите кои што се одвиваат. Дали може да ни кажете да не откриваме дете? За сето она што евентуално ќе се разговара, ќе се изнесуваат во соопштенија преку канцеларијата на Европската комисија во Брисел. Дали можеби е договорена наредна средба и каде би се одржала? Наредни средби секако ќе има, детали се уште немаме. Европската комисија го одби предлогот, нели, да испрати меѓународни експерти за забарањето на јавното обвинителство, како го коментирате? Повторно ги се повикам на нашиот принципиелен договор дека во оваа фаза нема да коментираме ништо од преговорите со цел да не му наштетиме на процесот. Така што ќе дозволите да овој пат немаме коментар на таа тема.